На денешен ден, 13 мај. 1607 година, капетан Џон Смит со група војници пристигна во Вирџинија и тоа место го нарече Џејмстаун, каде што е основана првата постојана британска населба во Новиот свет. 1809 година, трупите на францускиот цар Наполеон Први влегоа во Виена. 1840 година, во Ним е роден Алфонс Доде, француски писател. Неговата трилогија Тартарен Тартарсконецот, Тартаренско пристаниште и Тартарен на Алпите претставува ремек дело на француската хумористична проза. 1842 година. Роден е Артур Саливен, познат британски композитор и диригент. Тој е основач на англиската оперета. Умре на 22 ноември 1900 година. 1846 година. Соединетите Американски Држави му објавија војна на Мексико, која траеше две години. Откако го поделија Мексико, САД ги присвоија Калифорнија и Ново Мексико, Тексас, Аризона и ги присоединија кон својата конфедерација. 1871 година. Во Италија е донесен закон со кој на Светата Столица и се дозволи да има седиште во Ватикан. 1882 година. Роден е Жорж Брак, француски сликар, еден од основачите и главен претставник на кубизмот. Најмногу работеше мртва природа, пејсажи и актови. Тој изврши големо влијание врз современото европско сликарство. Умре во Париз на 4 септември 1963 година. 1901 година. Македонскиот драматург Војдан Чернодрински ја формира првата македонска театарска група Скрб и утеха. 1965 година. Израел и Западна Германија одлучија да воспостават дипломатски односи. По одлуката, повеќе арапски држави ги прекинаа односите со Бон. 1999 година. Перу и Еквадор потпишаа документ за разграничување, завршувајќи го шестдеценискиот спор, поради кој двете латиноамерикански земји три пати војуваа. 2004 година. Во Индија завршија маратонските парламентарни избори кои траеа повеќе од еден месец, на кои по осум години во опозиција победи Конгресната партија на Сонија Ганди.